Divide puni повторно се формираат во населбата Суитлак, но и во населбите Баби и Железничка. Речи си секаде унаму каде што јавното предпријатие ИСАР предходно чистеше. И покрај поставените информативни табли, на кои стојат пораки за чиста животна средина, со несоодветно однесување некои поединци повторно ја загадуваат средината, вели директорот на јавното предпријатие ИСАР Кирил Зајков. Тој посочува дека ваквите слики се видливи се почесто во изминатиот период, па заедно со Обштинскиот инспекторат ќе мора да изрекуваат и соодветни санкции во координирана акција. Ние како јавно предпријатие и понатаму ќе продолжиме да ги чистиме овие диви депони, меѓутоа напоменуваме и апелираме дека доколку не ја промениме навиката и културата на секојденото живење на поединците кои го прават ова, нашите ресурси наместо да бидат насочени кон одржување на јавната чистота, ќе бидат насочени кон постапување на некултурното, повторувам, несоветсното однесување на многу мал број на поединци, па ќе бидеме приморени во заеднички координирана акција со инспекторатот во Општина Штип да ги лоцираме овие сторители и соодветно да бидат казнети, бидејќи нивното некултурно однесување во иста мера е и противзаконски, односно тие прават комунални прекршоци и ја загодуваат животната средина сите ние кои живееме во Општина Штип. Зајко вели дека и покрај тоа што постојано се апелира граѓаните да пријавуваат, сепак пријави не стигнуваат често. Посочува дека малкумина се оние кои се охрабруваат да го сторат тоа, па тој ги охрабрува да ги пријават загадувањата на животната средина, зашто санкционирањето на несоодветни поединци, како што вели Зајков, е од полза за сите. Да бидам искрен, граѓаните најчесто не се осудуваат да пријават несоодветно, односно противзаконско постапување на луѓето кои загрозуваат нашата животна средина. Ги охрабрувам сите, бидејќи секој оној кој ќе биде затечен како фрла ѓубре, не прави проблем само на јавното предпријатие, туку прави проблем на сите ние кои живееме во Општина Штип, бидејќи повторувам, ова однесување директно влијае во здравјето и квалитетот на севкупното живење во Општина Штип. Ги охрабрувам сите граѓани доколку видат граѓани да фрла на несоодветна локација ѓубре, истиот да биде пријавен на телефонот кој стојат на таблите, за да можеме ние како јавно предпријатие и заедно со општината реагираме и овие лица бидат соодветно казнети. Штипски ИСАР дивите депони ги расчисти целосно пред две години, а во изминатиот период примурани се постојано да ги чистат зашто се реагира на несоодветно однесување и со тоа повторно создавање депони.